Ако не ова? Тоа е. Не следите на TikTok, Солзи и смеа без терапија во живо од пица ресторантот Корзо. Сега, кој излегов од дома. Да ви кажам, иде еден полицаец. Колку време излегваш од дома? Абе, три пати се вратив, затоа задоцнив. Абе, што направи? И еден полицаец ми тропа на врата и ми вика: „Извинете“, ми вика, „имаме дојава дека вашето куче бркало некој на точак.“ Велам: „Да, имам куче, ама извини, моето куче не знае да вози точак.“ Абе, ова е, да, не, добро е, не, добро. Уште еден виц ќе кажам, сега дури имам инспирација. Ајде, ајде. Во Крклино, на сред село, сите селани се собрале, гледат чудо невидено, на сред село падната една жена, изврзана со синџири. Се собрале луѓето, дошла полиција, околу неа гледаат, се вртат вака и му викаат: „Добра си, госпоѓо?“ Таа вика: „Добра сум.“ „А на шо се сеќаваш последно?“ „На рингишпилот во Кукуречани.“ Поздрав до Ване. А, ова е многу битна работа. Вака, млад брачен пар како ние што сме, се војват 3-4 години. Распар сме, не сме пар. Се војват 3-4 години, љубовници, излегват заедно, шетат, прават, водат љубов секој ден, на одмори сегде заедно, заедно, бе, се заедно и таму вика: „Бе, срце, кога ќе направиш да се видам во бело?“ И оди му вика мажот: „Оди, запиши се на карате.“ Ајде, дечки, кажете и вие некој виц. Абе. Драгана Милошевска ти вика, ми се битно ти да се здрав. А, хвала, поздрав до Драган, да. Поздрав до Драган. Да, Драгана. Годините не се важни, ама стегат пустото. Порано, што викаше дедо ми, пушка кршев од него. Ама сега рацете ми ослабеа. А некој дедо оди во аптека. А може?